Добро, дезинформациите, лажните вести, мисинформациите, мали информациите се предизвик за сите медиуми во глобално ниво. Претежно тука голем удел имаат социјалните мрежи кои на беспроверен начин, без аргументирано и нефактички објавуваат вести и информации кои после може да наштетат на точното известување од страна на професионалните медиуми. И тоа и тој надпревар за ексклузивност, за достигнување што поголема читаност од страна на традиционалните професионалните медиуми е исто така предизвик кој некогаш може да ги нанесе и професионалните новинари да си направат грешка и да известуваат погрешно. Но тоа што го разликува ненамерното погрешно известување од намерното погрешно известување се вика дезинформативна кампања која има за цел да ја манипулира јавното, да го манипулира јавното мислење и да креира погрешна перцепција за настани, за процеси кои се одвиваат во едно општество. Така да никој не е имун, нема општество и нема држава која може да им застои на пат на ваквите лажни вести, така да и нашето општество не е целосно заштитена. Напротив, нашата држава е кон крајот на листата со медиумска писменост, што е уште еден фактор кој овозможува овие вести да пенетрират повеќе во општеството. Социјалните медиуми се оние можеби наистакнати кога станува збор за лажни и дезинформации. Како да го надминеме тој проблем? Јас сум од мислењето, како што и многу други професионалци во темава, кои секогаш се залагат за подигнување на медиумската писменост и критичното мислење кај популацијата, а претежно кај младиве. Кога потенцирам претежно кај младиве и најмногу каде што треба да се фокусираме кај младиве, е пошто технолошките иновации нема да застанат тука. И ќе носат секогаш нови бенефиции за општеството, но секако и нови предизвици, како што во овој случај преку социјалните мрежи се доведовме во ситуација каде што општеството се дезинформира, а од друга страна се плурализира информацијата, се демократизира начинот на известување и на слобода на говор, меѓутоа доаѓа со други другата страна на медалионот, што овозможува и лоши актери да го злоупотребат ова можност. Исто така, технологијата во иднина ќе донесе нови, можеби засега непознати можности, за кои ќе треба да го спремиме нашето општество, а јас сум од мислењето дека критичното мислење и медиумската писменост се најдобриот лек и најдобрата заштита за овие феномени.